Кратки најави за денешниот дневник. Работниците од туристичкиот сектор најзаинтересирани за синдикално организирање. Градоначалникот Пецаков со честитка до сограѓаните од муслиманска вероисповед за празникот Рамазан Бајрам. Иницијативата Доста е бара кратење на патните трошоци на пратениците. Продолжуваат археолошките истражувања на повеќе локации во Охридско. Со содржините во дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид е умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд, ветровито и посвежо со пат на дневните температури на максимални 15 степени Целзиусови. Поплатни и вечерта, поинтензивни врнежи од дожд. Во вторник над поголем дел од северозападна, централна, северна и североисточна Европа стабилно со зголемена облачност, но свежо време. Во останатите делови од стариот континент умерено облачно и нестабилно. Локални врнежи од дожд и пониски температури. На Балканскиот полуостров во вторник умерено облачно и нестабилно, ке има врнежи од дожд проследени со ветер и пат на температурите. На крајниот север и исток од Балканот умерено облачно со сончеви периоди. Максималните дневни температури утре од 13 до 22 степени на полуостровот. Во Македонија во вторник умерено облачно и нестабилно, ке има врнежи од дожд проследени со ветер и пад на температурите. Ке има и слаб североисточен и северозападен ветер. Минималните од 3 до 19, максималните од 11 до 19 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник умерено облачно, нестабилно со врнежи од дожд и ниски температури. Минималната 8, максималната дневна 14. Во среда и четврток во градот времето претежно сончево, локална облачност и потопло. Минималната 6, односно 7, дневната 19, односно 22 степени. Во петок умерено облачно, ке биде нестабилно, ке има врнежи од дожд и дневна температура од 21 степен Целзиусов. Како да го искористам слободното време за дополнителна заработка? Каде да најдам работник при зголемен обем на работа? Хотам го има решението. Бидете дел од проектот Платформа за вработување и социјални работи. Ако си невработено лице, студент, ученик постар од 15 години или вработен со согласност од работодавачот, пријави се за дополнителна заработка со платени придонеси и евидентиран стаж. Ако поседувате угостителски објект, изберете работник за краткорочен ангажман за кого проектот ги враќа платените средства за придонеси и персонален данок. Регистрирај се веднаш на hotam.mk. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Divol. Кармен Бау Центар на улица Железничка.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Работниците од туристичко-угостителскиот сектор најзаинтересирани за синдикално организирање. На работниците им треба едукација за да ги остваруваат законските права. Во пракса тоа се постигнува само со здружување, порача од Охридскиот регионален синдикален сојуз на Македонија. Охридските работници имаат слаб интерес кон синдикалното членување. Во последно време поголем интерес за синдикално организирање покажале вработените во туристичко-угостителскиот сектор. Тоа не е случај во останатите гранки, како на пример текстилните работници. Работниците се свесни дека само со здружување во синдикални организации ќе ги остварат своите права, кои им припаѓаат од Законот за работни односи, информира Стефчо Маслов, председател на регионален синдикален сојуз. Кршењето на работните права се спречува само со добар закон и добар колективен договор. Од тие причини, апелираме сите оние предпријатија од приватниот сектор, каде што нема синдикат, каде што имаме контакти, што побрзо формирање на синдикални организации и преку тие синдикални организации со здружување во гранка или во поголемите органи на Сојузот на синдикати на Македонија, борбата да продолжи, односно сите заедно да се бориме за да оствариме поголеми работнички права. Ние ги имаме, но сакам да кажам дека голем дел од работниците не зна што им следува. Многу е потребно едукација на членството. Сојузот на синдикати на Македонија на одржаниот протест по повод 1 мај, меѓународниот ден на трудот, побара кризата да не падне на товар само на работниците. Маслов напоменува дека иако синдикалците тежнеат кон зголемување на минималната плата, бараат и усогласување на платите според законските нормативи. Сите оние работодавачи, за да не падне теретот на вработените, ќе извршат усогласување на минималната плата на минималната степеност. Како синдикати, усогласувањето е според коефициенти, но како синдикат, Сојуз на синдикати на Македонија, сакавме малку поголема солидарност да покажеме, односно 2806 денари, колку што се крена минималната плата, да биде и покачувањето на останатите плати. Со тоа да докажеме да синдикатот представува еден вид на солидарност и сите од чистач до директор да се изврши, усогласувањето на минималната плата да биде линеарно. Во член 8 од Законот за минимална плата пропишано е законско прилагодување на минималната плата во приватниот и јавниот сектор. Предвидено е во рок од 6 месеци работодавачите да извршат усогласување на минималната плата со останатите плати. Градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков упати честитка до сите сограѓани со муслиманска вероисповед и до представниците од исламската верска заедница во Македонија по повод големиот верски празник Рамазан Бајрам. Празникот нека внесе радост, мир и среќа во домовите и меѓу сите луѓе, а духот на рамазанскиот месец нека го достигне врвот на својата суштина и значење преку добрите човечки односи, искреност, хуманост и простување меѓу луѓето. Во тешките времиња најсилна се покажала човечноста, слогата и солидарноста. Во време на искушенија најголема вештина е да се сочува силата, а храброст е тугите желби да се стават пред своите. На сите Рамазан Бајрам нека им донесе семејно единство и општествена солидарност. Денеска како никогаш досега потребно ни е да ги поддржуваме напредните идеи и да помагаме со дела. Ви посакувам Рамазанскиот Бајрам да го дочекате во добро здравје и пријатно расположение со убедување дека деновите што се пред нас ќе донесат нови поводи за радост. Стои во честитката на градоначалникот Пецаков по повод празникот Рамазан Бајрам. Огромни количини цврст отпад извадени од Охридското езеро во големата меѓународна еколошка акција Охрид Еко 2022 во организација на Нуркачкиот центар Амфора, а финансиран од Општина Охрид. Акцијата, во која учествуваа над 60 на нуркачи од Македонија, Хрватска и Србија, се изведе на 3 локации: градско пристаниште, автокамп Градиште и музеј на вода. Од дното на езерото се извади огромна количина на разновиден цврст отпад, како што се пластични шишиња, лименки, автомобилски гуми, градежен шут.
Загрижува тоа што иако се смалува цврстиот отпад во езерото како резултат на изведување на вакви акции со цел подигнување на јавната еколошка свест кај граѓаните, сепак од долгогодишното секојдневно нуркање и пратење на состојбата на езерото, најголемата девастација доаѓа преку реките кои се вливаат во езерото и носат огромни количини на отпад, вели Јован Секуловски, нуркач, инструктор од Амфора. Тој подсетува дека со реализација на проектот Нуркачка екопатрола пред неколку години дал предлог да се изградат мини брани со кои во голема количина ќе се намали цврстиот отпад во езерото. Придонес во реализација на проектот Охрид Еко 2022 дадоа јавните предпријатија од Охрид, хотелиери, државни институции, еколошки друштва, културолошка иницијатива 5 до 12 Охрид и Енхелиус Лихнит, како и приватни предпријатија. Иницијативата Доста е бара кратење на патните трошоци на пратениците. Во најголемата економска криза, само за 6 месеци потрошени се околу 100.000 евра за патни трошоци. Активистите бараат пратениците да покажат доблест и да користат бесплатен јавен превоз. Граѓанската иницијатива Доста е од Струга бара кратење на патните трошоци на пратениците. Во најголемата здравствена и економска криза од септември лани до февруари годинава за исплата на патни трошоци за пратениците потрошени се над 6 милиони денари или околу 100.000 евра. Најголемата сума која ја добил еден пратеник за овој период изнесува над 4.000 евра. Активистите ги повикаа пратениците да покажат емпатија и доблест, да користат бесплатен јавен превоз кој им следува со закон. Законот предвидува и бесплатен патен и железнички сообраќај за сите пратеници. Така да еве можност пратениците да помогнат во оваа криза со која што се соочува државата преку користење на патниот и железничкиот сообраќај. Значи не мора секогаш да се користат сопствени возила. Според активистите, патувањето до собрание не е службено патување. Потребни се измени во законот за намалување на овие трошоци. Имено предвиден е надоместок за патни трошоци за службени патувања на пратениците, но законот во текстот не дефинирал што представува тоа службено патување. Така да се поставува логично прашањето дали патувањето од дома до работното место, односно дома до собранието, представува службено патување. Друг предлог е патните трошоци да бидат вметнати во бруто платата на пратениците, со фиксен надоместок не повеќе од 300 евра месечно, а потоа пратеникот да избере дали тие пари ќе ги намени за гориво, јавен превоз или закуп на стан во Скопје. Продолжуваат археолошки истражувања на базиликата Свети Еразмо и на Плаошник. Обновени ќе бидат ископувањата на недоистражените делови од овие локалитети по пауза од повеќе години. Се најавуваат археолошки ископувања и на делови од Самуиловата тврдина. Продолжуваат археолошки истражувања по подолга пауза на неколку локалитети во Охрид и околината. Од Националната установа Завод и музеј добиле средства од ресорното министерство за продолжување на започнатите проекти на локалитетите Плаошник, Свети Еразмо и Самуилова тврдина. Локалитетот Свети Еразмо е запоставен подолго време, а под слоевите песок и заштитен материјал од очите на јавноста се крие прекрасна базилика. Со изградбата на автопатот Кичево Охрид од Охридскиот завод и музеј имаат во план базиликата да биде отворена за посетители, споделува Миша Тутутковски, директор на установата. Изработиле техничка документација и 3D модел на локалитетот. Значи ќе се работи секако оваа година во Еразмо, согласно добиените средства. Сега колку што можеме, ние ќе работиме во фази. Значи една фаза би завршиле оваа година, па понатаму ќе бараме повторно средства со цел прво да ја завршиме архитектурата на базиликата, која со новиот пат ќе може и да се уреди просторо, да се направи пристапен пат за посетителите, можеби паркинг и така натаму. Тоа е сепак далеко од нас. Нашата главна грижа е да извршиме добра конзервација на архитектурата во прво време, за понатаму да може да размислуваме и за конзервација на мозаиците, она што е всушност и најбитно, најзначајно во таа базилика.
Исто така, по долги години пауза, археолозите ќе работат и на истражување на плашник, кажува Тутутковски. Се работи на овој простор за да биде што поскоро отворен за посетителите. Добиени се средства за проект со кој ќе се заврши истражувањето на просторот на доцна античкиот плоштад. Имаме плоштад кој е поплочен со големи камени плочи, со една посебна мозаична техника. Околу плоштадот има голем број на простории. Ние мораме да го а преостанато е само едно многу мало делче од тој комплекс, да го доистражиме за да можеме понатаму да направиме соодветен проект за конзервација и презентација на тој простор. Проект е изработен и за доистражување на делови од Самоиловата тврдина. Оваа пролет ќе се работи на една од кулите на тврдината и на јужниот дел од цитаделата. Синоќа на свечена пригодна манифестација во Охрид беше подпишана повелбата за соработка и збратимување помеѓу Интернационалната полициска асоциација ИПА регион Охрид, Македонија и ИПА регион Нови Сад, Република Србија. Збратимувањето помеѓу Интернационална полициска асоциација Охрид и Нови Сад е доказ за меѓусебното разбирање, соработка и помош помеѓу двата ИПА региони на сите нивоа, кажа председателот на ИПА Македонија Робертино Ацевски во своето пригодно обраќање на подпишувањето на повелбата. ИПА активностите во заедницата значат поголема достапност и отвореност на полициските службеници до сите граѓани, истакна председателот на ИПА Охрид Стефан Димовски. Тој се заблагодари на колегите од ИПА Нови Сад што долгогодишната идеја за збратимување конечно е реализирана, што пак представува добра основа во согласно со статутот и принципите на ИПА да се спроведуваат едукативни проекти и други форми на соработка кои ќе ги надоградуваат професионалните знаења и способности на полициските службеници, членови на двата ИПА региони, но и ќе го јакнат личното пријателство. Председателот на ИПА Нови Сад Милорад Петковиќ кажа дека подпишувањето на повелбата за соработка и збратимување е врв на повеќегодишната соработка и искажа надеж дека збратимувањето ќе значи поголема функционалност на ИПА регионите и националните секции, но и на полициските служби во целина. На свеченоста поздравен говор имаше и советникот во Советот на општина Охрид Перчо Божиновски, кој од името на градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков го поздрави чинот на збратимување и на високата делегација од Нови Сад и посака добар престој во Охрид. Сакам да ви честитам на вашите заложби да се ставите во улога на сервис на граѓаните преку јакнење на професионална ИПА и полициска соработка. Општина Охрид е ваш пријател и тука сме за секаква поддршка на активностите кои се значајни за охријани, за нас како локална самоуправа, но и за пошироката заедница, истакна советникот Божиновски. Во рамките на престојот во Охрид, високата делегација од ИПА Нови Сад ги разгледа и најзначајните културно-историски знаменитости во градот и Охридското крајбрежје. Нов рекорд на атлетичарот Стојовски. Јован Стојовски постави нов македонски рекорд на 100 метри истрчувајќи патеката под 11 секунди. Стојовски на 26-тиот меѓународен митинг во Бар го освои првото место на 100 метри со време на нов национален рекорд од 10 секунди и 59 стотинки. Успешниот настап на митингот во Бар Стојовски го комплетираше со освоеното прво место и на трката на 400 метри со резултат 46 секунди и 59 стотинки. А во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Израел го осуди рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров затоа што сугерирал дека нацистичкиот лидер Адолф Хитлер имал еврејски корени и побара извинување од Москва. Израелското министерство за надворешни работи го повика рускиот амбасадор во Израел. Добивајќи вести на Вибер, Лавров ја бранеше денацификацијата како дел на инвазијата на рускиот председател Владимир Путин на Украина и рече дека еврејското потекло на украинскиот председател Зеленски не го доведува во прашање ставот на Путин дека во Украина има нацисти. Лавров рече дека Зеленски можеби навистина е евреин, но и Адолф Хитлер имал и еврејска крв. Дани Дајан, шеф на израелскиот меморијал на Холокаустот Јад Вашем, рече дека изјавата на Лавров нема никаква врска со реалноста. Абсурдна е, опасна и за осуда. По неколку недели под обсада, десетици цивили се евакуирани од Мариупол на територијата под контрола на Русија и Украина. Челичарницата Азовстал беше последното упориште на украинските војници во стратешки значајниот град. Украинскиот председател Володомир Зеленски изјави дека голема група исто така е на пат кон Запорожје над кој Украина има контрола. Наталија Усманова, една од евакуираните во фабриката Азовстал, го опиша нејзиниот страв дека секој ден се плашела за својот живот и животите на нејзините деца додека е во Мариупола
се движела меѓу 3 различни засолништа за бомби за да го избегне гранатирањето. Додека десетици се спасени, неколку стотици цивили, вклучително и деца, се уште се во бункерите, изјави денес од Националната гарда на Украина, цитиран од Reuters неделата. Руските власти со пожар во објект на Министерството за одбрана во Белоград во близина на украинската граница, но дадоа никаква причина за тоа. Рускиот министар за надворешни работи Лавров во интервју за италијанска телевизија изјави дека не планираат вештачки да поставуваат рок за завршување на, како што рече, специјалната војна операција до 9 мај, велики дека е свесен дека во Русија имало традиција да се направи нешто големо за празниците. Да потсетиме, во последните недели во западните медиуми и јавноста, но и меѓу експертите често се зборува дека Путин би можел да ја прекине специјалната војна операција, како што Кремљ го нарекува нападот на Украина на 9 мај, кога Русија го слави Денот на победата. Климатските промени ќе принудат многу животни да ги напуштат своите постојни екосистеми во области погодни за живење, каде нивното мешање со други животински видови во голема мера ќе го зголеми ризикот од взаемно пренесување на вируси и појава на нови, покажаа резултати од нова студија направена во САД. Во исто време, ризикот од нови болести потенцијално пренесливи на луѓето се зголемува, може да предстои уште една пандемија. Врз основа на студиите на сегашните климатски модели, податоците за уништување на природните живеалишта и начинот на кој вирусите минуваат од еден вид на друг, научниците укажуваат на уште помрачна проекција во иднината до 2070 година за планетата каде живееме. И оваа траекторија се чини дека е непоповратна дури ако зголемувањето на температурата остане на 2 степени, според авторите на Универзитетот Џорџтаун во Вашингтон, кои ги објавија резултатите од студијата во списанието Nature. Во моментот постојат најмалку 10.000 познати вируси во светот кои може да преминат од животни на луѓе кои тивко циркулираат меѓу дивите цицачи, главно во длабочините на тропските шуми. Зголемените температури може да ги принудат овие цицачи да ги напуштат своите родни живеалишта, а во попогодни, постудени области за прв пат ќе се сретнат со други животински видови, што ќе овозможи најмалку 15.000 нови вируси да може да преминат од животно на животно во 2070 година, предупредуваат експертите. Албанија од денеска ги укинува ограничувањата воведени со цел да се спречи ширење на коронавирусот во оваа земја. За влез во Албанија не е потребен сертификат за вакцинација против коронавирусот, негативен тест или потврда за прележан ковид, пишува ABC News. Ноќните клубови повторно се отворени, а забраната за емитување музика до 23 часот е укината. Укината е обврската за носење маска, но на сила останува препораката за носење маска во затворени простори. Грција исто така ги укинува сите епидемиолошки мерки воведени за спречување на ширење на коронавирусот, освен задолжителното носење маски во затворени простори, мерка која ќе остане на сила до крајот на мај. За влез во оваа земја повеќе нема да бидат потребни сертификати за вакцинација, негативни PCR тестови, ниту оние за во ресторани, кафулиња и културни манифестации. Носењето маски на отворено останува на препорачаното ниво за места каде има премногу луѓе. Останува на сила мерката вработени во здравствените установи да се тестираат со брз антиген 2 пати неделно, а во училиштата и други установи ова врска се намали на еднуш во 7 дена. Тоа е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Довидување!